Четврток ден за гласање, избор на најдобри рецепти, ден за ваше телефонски јавување и ден за музика. Драги мои, добре дојдовте во ова убаво наше четврточно издание. Бидејќи денеска ќе имаме гостин, веднаш ќе почнам со кратките информации за самиот почеток на емисијата, за да не одземам многу време од нејзината минутажа. Со подсетникот за тоа што добивате, како наши гледачи, доколку се јавите и гласате за вашиот најдобар рецепт, ќе ве подсетиме со какви рецепти ова недела се представија нашите домакини и домакинки, а се разбира и ќе подсетиме што добиваат нашите домакини и домакинки кои што учествуваат во емисијата. Ајде да почнам поред. 072-208-206 телефонскиот број за пријавување и за информации за учество во изборот на најдобри рецепти, најгледаното кулинарско шоу во Македонија. Таму можете да се јавите и да ги добиете сите потребни информации. Ние ви носиме вредносен ваучер во вашиот дом од 1000 денари и ви носиме производи од нашите пријатели во случај Фино, кои што се дел од четвртата сезона од изборот на најдобри рецепти. Она што исто така сакам да го истакнам е дека подароци имаме и за првиот и за последниот гледач кои што денеска ќе ни се јават, кои што ќе имаат најмногу среќа. Оваа кесичка со производи Фино која што е во моите раце ќе ве очекува во пријавницата на канал 5 да си ја подигнете, а ќе видиме за кого се однесува ова, односно кој од нашите гледачи ќе има денеска најмногу среќа. Исто така, најдобриот рецепт ќе се добие и денеска подарок. Станува збор за производи од нашите спонзори, односно од нашиот спонзор. Чинам дека кажа все, ни останува резимето. Доколку ни е подготвено, предлагам веднаш да го погледнеме и да ве подсетиме за кои рецепти ќе гласаме оваа недела. Рецепт број 1. Краб во тава. Оваа недела нашите надпреварувачи се надпреварува или пак своите знаења ги одмерија во категоријата специјалитети од риба. Во понеделникот господинот Митре Манговски во Радожна ни подготви краб во тава, убав рецепт покрај Охридското езеро, прекрасен амбиент и еден нов рецепт, се надавам дека си научивте. Во вторникот бевме во селото Горни Добреновец во Кичевско. Господинот Бобан Миновски, заедно со нашата пријателка тетка Слободанка, ни подготвија калифорниска пастрмка на скара. Тоа беше вториот прикажан рецепт за оваа недела во изборот на најдобри рецепти. И во средата крап на дојрански начин, подготвен од господјата Убавка Дуљанова, бевме во Стар Дојран. Она што посебно ме радува оваа недела е тоа што посетивме три различни места од нашата земја. Да, бевме во три различни места во Македонија, видовме три различни убави рецепти во категоријата специјалитети од риба. Исто така, она што посебно ме радува е што денеска на гости ќе го имаме нашиот Јордан Митев, човекот кој што сакате и обожавате да го гледате, не само да ги слушате неговите песни, туку и да го гледате кога разговараме со него и правиме едни мини интервјуа, малку подоцна за некои 6-7 минути од сега, ќе го поздравиме и нашиот гости. Но прво да почнеме поред, мислам дека е вистинско време, 10 часот 4 минути, да ги отвориме телефонските линии за првите наши гледачи, за да колку толку веќе и ги запишеме првите гласови на нашата табела за вашиот умилен рецепт. Ако го имаме и првиот гледач кој што ќе си освои подарок, ајде да го слушнеме. Добар ден! Добар ден! Ало, добар ден! Добар ден, кој ни се јавува? Николче Петрешки, од Кичево, редовен гледач и редовно со вас. Супер, господине Николче, тоа значи дека добивате и подарок. Оваа кеса со производи Фино ве очекува во пријавницата на канал 5 да си ја подигнете следни веденови. Ви благодарам, нема проблем. Повелете сега да гласаме. Да гласам за број 2. За број 2. Кичевски крај, посебно за значи, реката Треста која врви и рибата која треба да се схрема и да биде добра за ручник и за вечера. Благодарам. Ви благодарам и на вас. Секое добро. Ете го првиот глас за рецептот калифорниска пастрмка на скара. Одиме понатака со вториот гледач. Доколку се слушаме, ајде да го вклучиме. Добар ден. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Поздрав до студиото и поздрав до нашата Македонија. Како гласаме? И поздрав до мојата битова, село Мафитер, Австралија. Баш ми е мило. Поздрав до сите наши гледачи во Австралија. Мислам, чинам нема емисија во гласањево да не ни се јави гледач од таму и тоа посебно ме радува. Како се одлучивте да гласате вие денеска? Прво сакам да го поздравам мојата село во Маловиште,
Питовско тоа е, мојот татко Танас. Добро, но ве молам, биде во интерес на времето да преминеме на гласање. Да, значи, дека ќе ни покажете вашето име. За третиот предлог. За третиот предлог? За третиот, да. Така. А вашето име е? Павле. Ставре. Ставре од каде, не кажавте? Од Ситнеј. Ето така. И чинам дека сите што не гледаат ваши роднини, пријатели и поранешни соседи знаат дека ги поздравувате нив. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас и секое добро. Одиме со новиот гледач. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Да. Повелете, како гласаме? Гласаме за Крап на дојрански начин. Третиот избор. За Крап на дојрански начин. Еве го вториот глас за Крап на дојрански начин од нашиот нов гледач. Ви благодарам за јавувањето. Гледач број 4 за денеска. Дали се слушаме? Добар ден. Аз ке гласам за вториот предлог. За вториот предлог. Еве го вториот глас за вториот предлог. Добар ден. Дали ги имаме следниот гледач? Добар ден. Ало. Повелете. Намалете го тонот на телевизорот и ајде да гласаме. Повелете. Дали ме слушате? Ќе мораме да вклучиме нов гледач. Навистина се извинувам, затоа ќе упатам апел во интерес на времето кога ни се јавувате во живо. Ве молам, значи ве молам, намалете го тонот на телевизорот. Тоа го знаете веќе добро, го кажуваме секоја емисија, бидејќи така доцни тонот и не можеме да оствариме комуникација. Ќе ја повикам гледачката да ни се јави уште еднаш, а во меѓувреме ајде да го вклучиме новиот гледач. Добар ден. Ало. Повелете. Ало. Повелете, во програма сте, како гласаме? Добар ден, гласам за вториот предлог. За вториот предлог, ви благодарам и на вас за јавувањето. Еве го третиот глас за вториот предлог. Одиме со новиот гледач. Добар шести ден. Поред. Добар ден, повелете. Гласам за првиот предлог. За првиот. За првиот. Предлог, Крап во Тава. Еве го гласот. Ви благодарам за вашето јавување. Поздрав до вас и секое добро. Добар ден за новиот гледач. Добар ден, кој ни се јавува? Ало. Повелете. Гласам за првиот предлог. За првиот предлог. Еве го вториот глас за првиот предлог. Ви благодарам и на вас за јавувањето. 2-3-2. Интересна ситуација на табелата. Дали ќе биде неизвестно како минатиот пат, не знам. Останува да одлучат вашите гласови, но како тргнавме, ми мириса на нешто слично како и минатата емисија. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Добар Ајде ден. Да ја провериме втората телефонска линија, таму имаме некого кој ни се јавува и за кој рецепт гласаме? Повелете. За вториот предлог. За вториот предлог. Еве го четвртиот глас за вториот рецепт. Ви благодарам. Добар ден за новиот гледач. Добар ден. Специјалитети од риба, кој ќе биде најдобар рецепт неделава? Нашиот нов гледач ни гласа за кој рецепт? Добар ден, Ване. Добар, добар си, ден. Добар. Ви благодарам на прашањето. Гласаме за првиот. За првиот. Еве го гласот за првиот. Ви благодарам за јавувањето. Третиот глас. Следниот гледач да го вклучиме веднаш. Да проверам само колку е часот. Добро, таман сме со време. Добар ден. Добар ден, кој ни се јавува? Ја слушам дека имаме некого на телефонската линија. Ако не ме слуша гледачот, да го вклучиме следниот. Добар ден. Добар ден. Повелете. Сака да гласа за број 2. За број 2. Да заокружиме на 5 гласа за број 2. Ви благодарам за вашето јавување. Сега ќе вклучиме тука уште еден двајца гледачи, таман додека нашиот гостин дојде до овој дел од студиото и се разбира да си помоветиме малку со него. Добар ден. Добар ден. Повелете, како гласаме? За вториот предлог. За вториот предлог. Ви благодарам за јавувањето. Ке го повикам Јордан, ако ме слуша. Јордан, ке го повикам да дојде полека-полека навака. И да вклучиме само уште еден гледач сега, таман додека Јордан и пристигне. Добар ден. Добар ден. Како гласаме? За третиот гледач. За третиот предлог. Ви благодарам многу. Супер. Ете, така, тука ќе го заокружиме првиот дел од гласањето и ќе си го поканам Јордан Митев да... Дојде тука, Јордан, да те поздравам, баш ми е мило што ќе ни освежиш денеска емисијата. Поздрав за сите гледачи и со среќа на надпреварувачите. Ти благодарам многу, инаку... расположен од Сабајле, утрински очигледно рано сте. Да, па, добро, времето веќе така ни дава една посебна енергија, пролетно, и еве има новитети доста,
нови песни, нови видеа, така да тоа ми е малку подгрева атмосферата и ме прави да бидам така малку повесел. Так, Јордан, имаме публика од сите краишта, не само од нашата земја, слушна и пред малку не сјави и гледач од Австралија. Публиката дефинитивно, барем кога станува збор за нашиве емисии, те обожава. Секогаш после, од како ќе ни бидеш гостин, имаме убави коментари. Убав рейтинг на емисиите, морам да ти кажам и вака јавно, очигледно, музиката која што ја создаваш, некој ја препознава како навистина квалитетна и убава за слушање. Па се надевам дека е така. Јас се трудам мојот квалитет и мојот континуитет да го одржам колку што можам и колку што дозволуваат условите. Тоа веќе трае неколку години и се надам, ако не повеќе, барем ќе трае уште толку колку што имам работено до сега, тоа се некаде 14 години. Следната година имам јубилеј, кој што ќе го заокружам со еден концерт. И јас сум посветен на оваа работа, значи максимално. Се трудам секогаш да бидам нов, секогаш да дадам нешто ново од себе, да и за себе како име и презиме, а исто така и да ја на некој начин надградам и нашата македонска фолк сцена и нашата фолк музика. Така. Причината за која што се денеска наш гостин и ќе те гледаме малку почесто овие денови по медиумите, спотот за наздрави за љубов, наздрави за среќа. Да. Песна во која што се препознава дефинитивно сите генерации, ќе беше штета ако оваа песна не добиеше спот. Иако знаеме дека да. Тоа не е твоја навика, односно се трудиш да имаш на твоите песни спотови. Да, иако беше најавен спотот некада да излезе околу празниците кои што беа новогодишните, околу јануари, меѓутоа ете неко врските не дозволува и конечно се реализира оваа видео за една моја многу драга песна, која што многу верувам и се надевам дека ќе се пронајде во истата, значи ќе се пронајдат слушателите на фолкот и бидејќи песната е таква која што едноставно не е ограничена, не е локализирана, може да се пронајде и млад човек и средовечен и повозрасен и некако видеото добро се вклопи во самата песна. Така да едно интересно видео, интересна песна и пред себе сакам да ви се благодарам и на вас што секогаш сте отворени да го покажеме на публиката, на гледачите тоа што е добро и тоа што заслужува да се појави на екраните широм нашата земја. Така, кажавме дека поради обврски малку се пролонгираше снимањето и промоцијата на спотот, меѓутоа велат крајот го краси делото, добивме навистина спот каков што и самата песна заслужува. Полека, но сигурно песна ти е која е прилично нова од да, твојот репертуар. Навистина, знае веќе да се сретне на прослави на веселби. Па мене ме радува секаде каде што настапувам. Обично таа е сега песна која што ми ги станува синоним за забава. Па почнува, да, со тоа некако ја почнувам сега последниме неколку месеци секој мој настап и гледајќи ја вака публикава, значи почнува да ја подпевнува, што е добро. И еве, ќе покаже следниот период, тоест до крајот на оваа година, колку таа песна ќе влезе во народот, бидејќи сепак на крајот, нели, публиката е таа која што или нешто прифаќа или не прифаќа. Така да се надевам дека едноставно ќе заживее песната и ќе биде уште една од тие мои, да речам, познати песни кои што ја обележуваат мојата кариера и мојата работа. Да не заборавам да ги поздравам сите учесници кои што беа дел од оваа видео, значи. Да, тоа ми беше следното прашање. Многу статисти интересна на локација каде што снимавте. Да, да, се снимаше во Радовиш, во еден интересен објект ново отворен. Сите кои што ќе дојдат во Радовиш да не постат, се надам дека нема да не заобиколат, бидејќи ние имаме со нешто да се така убаво и пријатно да се пофалиме. Тоа е Тијамо Гарден. Имав доста статисти од речиси секоја возраст. Ете, да не заборавам, видеото се работеше со арт продукција, да ги поздравам, значи за прв пат направивме една соработка, се надам нема да биде и последна. Така да еден убав пакет пролетен кој што ќе го развесели секој ден на сите обожаватели мои, а и воопшто на македонската фолк музика. Промоцијата се тече. Медиумите веќе го пуштаат спотот. Јас уште во понеделникот го видов на некои телевизиски канали. Да. Поталите читам пишуваат. Да. Но ти веќе само што се издаде спотот со најава дека
размислуваш за ново снимање, кое да, што ќе биде да. Овој пат надвор од границите на нашата земја. Да, јас се веќе подготвувам за следното снимање, бидејќи од кога ќе почне веќе сезоната на доста прослави и веселби, а тоа ќе биде некој од почетокот на мај. Нема да имам доста време да посветам на моите материјали, затоа сакам во текот на овој месец, следниот април, значи да направам уште неколку проекти и со тоа на некој начин и да ја започнам, така кажано, сезоната која што ќе трае некаде до ноември. Во тој период е вклучена и мојата австралијска турнеја оваа година, која што ќе биде некаде во октомври. И доста настапи широм целава земја. Крајот на мај сум во Хановер. Еве, сакам да ги поканам сите нашинци кои што живеат во тој дел од Германија. Ќе направиме еден убав, интересен фолк спектакл во тој дел од Германија, Хановер. И прилично бурна година ќе биде. Јас се надевам ќе имаме сила да издржаме како и секоја година. И ете, пред почетокот на сезоната пак ќе кажам, ќе биде пуштено уште едно видео кое што ќе биде снимено надвор од нашата земја. Јас веќе се подготвувам за истото, не би сакал да откривам детали, бидејќи камене може да плановите да се сменат преку ноќ, да ми текне некоја друга идеја, па потоа да ја оставам оваа, па да се префалам на друга. Така да кога ќе биде сработено, ќе биде сработено за многу брзо време, тогаш ќе одвоиме пак време да ме посетам секако, и повторно да ги информираме гледачите. Секако, иако во емисијава се гласа за рецептите, секогаш сме отворени за убавата квалитетна македонска народна песна, за тебе и твоите колеги да дојдете и да промовираме тоа што е ново. Јордан, ја сакам да ти дадам само еден подарок од нашите пријатели од Фино, ова ќе го однесеш на твојата мајка. Благодарам. Која што секогаш одлично, како ние што сме добри домакини, така и кога и да сме дошле ке тебе во... Па вие сте, да, секогаш биле наши драги гости. Така, кога и да сме дошле во Подареш, навистина била одлична домакинка, сега нема да ми замериш, меѓутоа секогаш ќе става мајка ти на прво место, бидејќи да не е таа, немало да се поминуваме толку во така, ке тебе така. Дома. Благодарам за подарокот и еве, во оваа прилика сакаме да ги поздравам сите мои сограѓани од местото каде што потекнувам, Подареш и целата Радовишка околија. Бевме ние и од оваа емисија снимавме кај кога беше пред неколку месеци кај Георги кога снимавме, сега пред нова година беше, да, некаде така? Околу празниците беше, новогодишните празници, да. Направивме на интересна емисија во фурната кај Баница Георги. Баница правевме чином таму, така? Баница беше со сирење, со нешто. Така нешто, да. Добро, да. Георги тие работи и ги прави, тоа прави. Па тој си е стручен за тоа и мислам дека... Да го поздравиш и него, предпоставам сега дека не гледа затоа што си има работа. Ние ќе го погледнаме спотот за кој што зборувавме, Јордан, досега и ќе те ослободиме, бидејќи имаш уште едно гостување во една друга телевизија после ова. Ти благодарам уште еднаш од името на сите наши гледачи што не посети денеска и што одвои време за да го промовираме спотот. Благодарам, поздрав до целата екипа на Канал 5 и поздрав до сите гледачи. Така, и само да најавам дека освен новиот спот кој што ќе го погледнаме сега и емисијата ќе ја завршиме со уште една прекрасна песна на Јордан, само тебе јас те сакам, тоа ќе биде изборот со кој што ќе ја завршиме малку подоцна нашата емисија. Одиме со музика, драги мои, и потоа се враќаме во последните 20 минути да продолжиме со гласање. Што не оди, застани на смесе, исприши солзите, кога иде крај на се, немаш сили повеќе, и тогаш не заборави. Настрави за секој ден, животот е еден и тој не вреден, ако не го живееш. Настрави за љубов, настрави за среќа, настрави за секој ден.
koji te razočara, prijatelj ili rodnina, ili te napuštila ljubov ta najgolema. Toga samo pomisli i na gore pogledni, ima Gospod gleda se i misli dobro za tebe. Nastavi za ljubav, nastavi za sreća, nastavi za sve kojde. Nastavi za sve koji den, život odeden i to i ne vreden, ako nego živeš. Nastavi za ljubav, nastavi za sreća, nastavi za sve koji den. Наздрави за љубов, наздрави за среќа, малку музика да ни разбие помеѓу гласањата. Сега, драги мои, продолжуваме со гласовите во изборот на најдобри рецепти. Имаме доволно време до самиот крај за да одлучите кој рецепт денеска ќе биде најдобар. И само да ве подсетам, праксата која што ја воведовме минатата емисија ќе ја продолжиме и оваа. Ќе ви ги презентираме уште еднаш детално состојките и постапката во пишана форма за самите рецепти, па така доколку пропуштивте нешто, подгответе си од сега листи и пенкалци и за неколку минути ќе го погледнете и првиот рецепт. Одиме со новиот гледач, доколку го имаме на телефонската линија. Ајде да го убрзаме малку гласањето. Добар ден! Добар ден! Дали имаме нов гледач? Телефонските линии се отворени. Јас слушам дека имаме некого на телефонската линија, а ако ме слуша и гледачот, ајде да го поздравам и да гласаме. Добар ден! Не гласам за вториот предлог. За вториот предлог, ви благодарам многу. Да, јас сум била во тој ресторан и навраќам повеќе пати. Многу ми се свиѓаат тие риби, многу е супер. Баш ми е мило што ете гласате на тој начин и на таа основа. Ви благодарам за вашето јавување. Да го поздравам и новиот гледач, кој што веќе го имаме на втората линија. Пријатно за вас. Добар ден за новиот гледач. Добар ден, здраво вами. Повелете, како гласаме? Гласам за пастрмката на скара. За калифорнијската пастрмка на скара. Да. Еве го новиот да. Глас. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав за вас. Добар ден за новиот гледач. Дали го имаме на телефонската линија? Добар ден, повелете. Гласаме за вториот предлог од Кичево селуваме. За вториот предлог. Да, еве го гласот. Прекрасна риба имат. Секој може... што врви за охи да помине на рибата тамо. Така, ви благодарам за јавувањето, бидете ми поздравени. И јас само направив еден мал пропуст за гледачите кои што се вклучуваат малку подоцна. Ке замолам колегите од режија резимето да ми го подготват, јас само да ги прочитам уште еднаш над преварувачите и да подсетам што тие ни подготвува оваа недела во изборот на најдобри рецепти, за да ако случајно нешто сте пропуштиле, еве ви едно убаво подсетување. Одиме со надпреварувач број 1, се дружевме во понеделникот во Радожда со господинот Митре Манговски во категоријата специјалисти
специјалитети од риба, господинот Митре Манговски во Струшка Радожда ни подготви краб во тава. Во моментов овој рецепт има 3 гласа и со него ја отворивме новата надпреварувачка недела во изборот на најдобри рецепти. Одиме со рецептот број 2. За многу кратко ќе го видите на екраните, почитувани гледачи. Рецептот број 2, подготвен од Бобан Миноски како главен надпреварувач, и тетка Слободанка ни беше од помош. Калифорнијска пастрмка на Скара беше нивниот рецепт, во моментов е во водство со 9 гласа, вториот рецепт прикажан за оваа недела. И за многу кратко го гледаме и рецептот број 3. Подготвен од госпојата Убавка Дуљанова. Бевме во Стар Дојран, си поминавме и таму прекрасно. Госпојата Убавка ни подготви краб на дојрански начин. А во моментов 3 гласа, исто како и првиот рецепт, има и крапот на дојрански начин. Продолжуваме со гласање. Добар ден! Добар ден! Добар ден! Кој ни се јавува? На телефон е Јаворка Димова од Свети Николе. Повелете, госпоѓа Јаворка, како гласаме? Да ве поздравам, Зане. Добро, добро, еве, гледаме ги рецептите. Изведе малку слободно време да погледнеме. Баш ми е мило. Повелете. Така да, гласам за третиот предлог, за крапот на дојрански начин. Крапот на дојрански начин го добива наша гледачка која што се надпреварувала два пати чинам, така? Да, два пати. Супер, многу убаво ни било кај вас дома и затоа морав ова да го кажам јавно. Ви благодарам за учеството и за јавувањето. Еве го огласот. Пала, изволте и пак да се видиме. Се најпочетно. И пак ќе дојдеме. Ви благодарам и на вас. Поздрав и секој е добро. Добар ден за следниот гледач. Ало. Повелете, како гласаме? Гласам за вториот предлог. За вториот предлог. Да. Калифорнијска пастрмка на Скара. Да. Ви благодарам за гласот. Поздрав за вас. Одиме со новиот гледач, доколку ни е веќе подготвен, да го вклучиме веднаш. Добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува? Дали имаме некого на телефонската линија? Добар ден. Гледачот очигледно повторно е малку збунет со телефонската линија и со телевизорот, бидејќи не го слушнал мојот апел дека треба да го намалите тонот на телевизорот пред да ни се јавите. Ајде да пробам уште еднаш. Добар ден. Добар ден. Како гласаме? Гласам за вториот предлог. За вториот предлог. Ви благодарам за јавувањето. Драги мои, уште еднаш ќе ве подсетам кога се јавувате во живо, за да не губиме многу време нели во представувањата, да го намалувате тонот на телевизорот дома, да си разговараме во телефонската слушалка, исто како кога се јавувате кај ваши роднини и пријатели на телефон, бидејќи малку на телевизор тонот доцни. Пред да ги вклучиме новите гледачи, ајде да одиме со првиот рецепт. Краб во тава ни подготви господинот Митре Манговски во Радожда. Доколку ја пропуштивте емисијата или рецептот, еве во продолжение кои состојки ви се потребни и како одеше постапката за подготовка на првиот овонеделен рецепт. Ако ни е подготвен, предлагам да го пуштиме веднаш. Рецепт краб во тава. Ни го подготви Митре Манговски. Потребни состојки: неколку парчиња краб, 200 до 300 грама орис, една главица кромит, еден морков, 2 лажици икра, една лажица црвен пипер, 200 милилитри вода, 100 милилитри бело вино, малку маслиново масло, сол, сув зачин и бибер по вкус. Постапка. Во тава со масло кратко се бланшираат парчињата краб. Сечканиот кромит и морков се пропржуваат заедно со оризот и икрата. Се додава една лажица црвен пипер и се зачинува со малку сол, сув зачин и бибер по вкус. Откако ќе се пропржат состојките, добиената смеса се распределува низ целата тава. Одозгора се ставаат парчињата краб и се полеваат со 200 милилитри вода и 100 милилитри бело вино. Се пече во загрејана рерна околу 50 минути на 150 до 200 степени. Пријатен апетит! Малку подоцна и другите рецепти, калифорнијска пастрмка на Скара и краб на дојрански начин. А сега продолжуваме со гласање. Дали ги имаме следниот гледач на телефонската линија? Добар ден! Добар ден! Како гласаме? Јас сум Тијана Петреска од Кича во внука на Николче Петрески и гласам за вториот предлог. За вториот предлог, еве го гласот забележен. Одиме понатака со новиот гледач. Добар ден! Дали се слушаме? Да, добро утро, Ване. Добро утро, повелете. Како си? Ви благодарам, одлично, госпоѓа Ника, вие сте, така?
Така, јас сум, супер. Да. За пролете ќе ви дојдеме во Маврово, за многу брзо, да знаете. Да, ајде да видиме. Од цела зима не лажете, идеме, идеме никако да стигнете. Не, не, на пролет, на пролет. Убаво е на пролет. Поубаво ни е нас на пролет. Во зима имате многу гости. За предлог 2. За предлог број? Број 2. За предлог број 2. Вие веќе на работа, така? На работа у кафана, да. Поздрав до сите. Еве, те гледам и гласам. Ајде, поздрав до сите во гостилница Кристијан. Еве, имате и поздрав и од Бубе. Мафта позади камера. Бубе, сакаш да одиме во Маврово наскоро? Обавезно, вели Бубе. Значи дека секогаш убаво се поменуваме, така да ќе се видиме наскоро и там. Добар ден за новиот гледач. Дали се слушаме? Повелете, како гласаме? Прво да поздравам вас и Јордан. Ви благодарам. Јас гласам за сите предлози. Сите са добри. Мораме еден да издвоиме. Да, многу сите са. Ама ќе гласам за Дојран, бидејќи позади тебе и Беласица. А јас сум од Срувичко. Добро. А Беласица има снег и убаво место. Плюс Кукуш од таа страна, од грчката страна. Значи Краб на дојрански начин, така? Да. Е, да. Супер. Одлично. Извини, фала и пријатно. Ви благодарам и на вас, нема зошто извини. Јас морав само да ве препрашам уште еднаш, бидејќи не слушнав добро. И за да го забележам гласот, да си биде се регуларно, ви благодарам за вашето јавување. Добар ден за следниот гледач. Дали се слушаме? Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. За вториот предлог. За вториот предлог. Еве го гласот за вториот предлог. Пред да продолжиме со новиот гледач, ке ги повикам колегите од режија да ни го пуштат и вториот рецепт. Калифорниска пастрмка на скара, да, доколку ни е подготвен, еве се калифорниска пастрмка на скара. Рецепт подготвен од Бобан Миноски. Потребни состојки: една пастрмка, малку пченкарно брашно, малку масло и сол по вкус. Постапка: рибата се чисти, се расцепува на половини и се отстрануваат коските. Потоа се зачинува со сол по вкус и се валка во пченкарно масло. Пастрмката се пече од двете страни на скара со малку масло. Пријатен апетит! Ете, тоа се потребните состојки и за вториот рецепт. Сега продолжуваме со гласање. Одиме со новиот гледач. Добар ден! Добар ден, Ване! Добар ден, повелете! Третиот предлог за Дојрански краб. За третиот предлог. Ви благодарам за вашето јавување. Еве го гласот за третиот предлог. 3-14-6. Интересно, брзото гласање за многу кратко ќе почне, така да ќе видиме што ќе се случи. Добар ден за новиот гледач. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Ајде да вклучиме режија нов гледач, бидејќи очигледно гледачката малку се има збунето, си разговара по дома. Нас ни требаат гледачи што ќе гласаат. Добар ден. Ало, добар ден, Ване. Како гласаме, тетка Фимка, повелете? Еве и баба Фимка, тетка Фимка гласа за третиот. За третиот. Ви благодарам за вашето јавување. Еве го гласот за третиот рецепт. Одиме со новиот гледач. Добар ден. Добар ден. Како гласаме? Гласаме за третиот предлог. За третиот предлог. Еве го. Осмиот глас за третиот предлог. Се наближуваме до гласовите на пастрмката на скара. Добар ден. Не се исклучи гледачот, ајде да го слушнеме новиот. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Кој ни се јавува? Добар ден. Добар ден. Како гласаме? Гласаме за... Бар. За кој предлог гласаме? Дали ќе може да гласаме? Дали ќе може да гласаме? Повели во програма се веќе подолго време. Ако за првиот рецепт. За првиот, добро, супер. За првиот рецепт. Јас ќе ги замолам родителите да им помагаат на дечињата кога веќе се јавуваат или бабите и дедовците малку да бидеме побрзи во гласањето. Драги мои, пред да одиме со брзото гласање, ајде да го погледнеме и третиот рецепт и да видиме кои состојки ни беа потребни за негова подготовка. Краб на дојрански начин. Подготвен од Убавка Дуљанова. Потребни состојки: еден краб, малку брашно, малку масло и сол по вкус. Постапка: рибата се чисти и се сече на кременадли. Потоа се зачинува со сол по вкус. Кременадлите се валкаат во брашно
и се пржат во загрејано масло. Пријатен апетит! Ете така. А сега време е последните 4 минути да ги посветиме на брзото гласање. Добар ден! Добар ден! Како гласаме? За третиот предлог. За третиот предлог. Одиме веднаш со новиот гледач. Добар ден! Дали го имаме на телефонската линија? Ало, добар ден! Како гласаме? Гласаме за вториот предлог. За вториот предлог. Во брзото гласање. Добар ден за новиот гледач. Како гласаме? Дали се слушаме? Добар ден. Добар ден. Како гласаме? Ќе гласаме за вториот предлог. За вториот предлог. Одиме веднаш со новиот гледач. Добар ден. Добар ден. Гласаме за вториот предлог. За вториот предлог. Повторно во брзото гласање. За вториот предлог. Следниот гледач ни гласа за кој рецепт? Добар ден. Добар ден. Добар ден. Како гласаме? За вториот предлог. За вториот предлог. Ве подсетувам дека последниот гледач од брзото гласање ќе си освои подарок. Добар ден за новиот гледач. Добар ден. Како гласаме? Гласаме за третиот предлог. За третиот предлог. Заокружуваме на 10 гласа. Следниот гледач го дава гласот за кој рецепт? Добар ден. Добар ден. Добар ден. Како гласаме? Повелете. Еден глас за крап во тава. За Бобан Миноски. Крап во тава за... Не, калифорнијска пастрнка на скара. Крап во тава е друг рецепт, господине. За кој рецепт гласаме, кажете? Првиот рецепт. За првиот. За крап во тава, што ни го подготви господиното Дојран Митре Манговски, односно од Радожда Митре Манговски, забележан гласот. Крап во тава. Одиме со новиот гледач. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. Повелете кој ни се јавува. Добар ден, дали го имаме новиот гледач? Дали се слушаме? Добар ден. Вака само губиме време кога не кјутите на телефонските линии, мене ми е многу жал. За вториот предлог. За вториот предлог. Ајде одиме со новиот гледач. Добар ден. Кој ни се јавува? Добар ден. Добар ден. Како гласаме? За вториот предлог. За вториот? За вториот, да. За вториот предлог, еве го 20-тиот глас, за вториот рецепт. Следниот гледач ни гласа за кој рецепт, дали се слушаме? Добар ден. Добар ден. Повелете. Добар како, ден. Како гласаме? Гласаме за вториот предлог. За вториот предлог, еве го новиот глас, за вториот предлог. Да. Ви благодарам за јавувањето, имаме уште една минута до крај на гласањето. Добар ден. Ало. Како гласаме? За третиот предлог. За третиот предлог. Еве нов глас за третиот предлог. Следниот гледач да го вклучиме веднаш. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден. За вториот предлог. За вториот предлог. И да видиме последниот гледач кој што ќе ни се јави сега. Кој ни се јавува. Добар ден. А гласаме за вториот предлог. Ни се јавува кој? Добро, за вториот предлог, ајде да вклучиме нов гледач кој што ќе освои подарок. Добар ден. Немаме време. Добар ден, кој ни се јавува? Трајче на телефон. Трајче, може ли презимето? Митрески. Трајче Митрески, Трајче Митрески, имавте вие среќа бидејќи детенцето кое што се јави пред малку ни спушти, така да вие сте последниот гледач и освојувате подарок од Фино, кеса со нивни производи, ќе ве очекува во пријавницата на канал 5 да си ја подигнете. Договорено? Кажете ми како гласаме. Трајче, дали се слушаме? Сакаме да гласаме. Не знам што се случи, навистина јас не ми е јасно, меѓутоа господино Трајче ја освои, го освои подарокот од Фино. Најверојатно колегите од режија го запиша името и презимето, а тука ние завршуваме со гласањето. Драги мои, ајде да ги изброиме гласовите. Имаме 5 гласа кај првиот рецепт, крап во тава, 23 кај вториот, и 11 кај третиот. Со 23 гласа, калифорнијската пастрнка на Скара ја освојува титулата најдобар рецепт за оваа недела и си освојува Фино подароци. Фино освоја и првиот и последниот гледач. Јас тука ќе одјавам денешната емисија. Ви закажувам повторна средба за следниот понеделник во 10 часот. Завршуваме со музика, како што веќе ветивме. Јордан Митев беше наш гостин. Еве уште еден негов прекрасен спот за крај. Пријатно. Thank you.
сега кажувам, мила моја признавам, дека ни на сон не сакам тебе да те изгубам. Деночтом те запознам, тогаш веќе знаев јас, дека топол дом нека те чека, мила, и на нас. Само тебе јас те сакам, за тебе јас живеам, и мојот свет без тебе не можам да го замислам. Таму коло мојо срце, таму мила спиеш ти, и дури тоа чука, таму мила остани. Не откажавме, сега цврсто гушни ме, погледни во очиве, дека заедно ќе бидеме, завет да си дадеме. Само тебе јас те сакам, за тебе јас живеам, и мојот свет без тебе не можам да го замислам. Срце, таму мила спиеш ти, и дури тоа чука, таму мила остани. Само тебе јас те сакам, за тебе јас живеам, и мојот свет без тебе не можам да го замислам. Таму коло мојо срце,